Одсекот за превенција при СВР Куманово заедно со Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот организираа квиз натпревар за училишни сообраќајни единици. На натпреварувањето учествуваа ученици од 11 училишта. Ваквите сообраќајни единици во Куманово се формирани во 2018 година. Целта е подигање на свеста кај младите за безбедно учество во сообраќајот. Секоја година на различен начин организираме вакви натпревари. Оваа година се одлучивме нешто во форма на квиз натпревар, за кој што, нели, ќе има екипно најдобри тимови прво, второ, трето место и екипно и поединечно најдобар член од секоја училишна сообраќајна единица денеска се натпреваруваат, а ќе бидат, нели, рангирани соодветно на освоени поени, прво, второ, трето место и понатаму. Сите ќе добијат соодветна награда, а прво, второ и трето за дипломи за освоено место. До сега учениците покажаа солиден интерес и солидно знаење. Останува уште половина од финалниот натпревар за да утврдиме кој од учениците, односно од 11 училишта, кој финалист ќе успее да стигне до највисоките позиции, односно првите три места во рангирањето. На натпреварот учествуваа ученици од основните училишта од градот.